втори ајет во Суратул Мулк, со кој започнува 29-ти џуз од Куранот, Allah Џелле Џелалуху зборува: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. И Allah ја создаде смртта и животот, за да ве испроба кој од вас ќе прави најдобри дела. أحسن عملا, најквалитетни дела. Значи, и животот на овој свет, и смртта на овој свет се одредба на Allah Џелле Џелалуху. Тие се во негови раце. И тој ги дава кога сака и ги зема кога сака. На она зелено со кое го покриваме џеназето или табутот, на него има напишан еден ајет од Куран. Она зелена покривка со која ги покриваме џеназињата со табут, на него напишано е свесно курански ајет за потсетување, бидејќи луѓето забораваат и луѓето ретко земаат поука. Па Allah Аззе ва Џелле во Куран вели: وذكر, а ти потсетувај. А верниците ќе земат поука, оној што е верник ќе земе поука. И на тоа зелено платно или покривка вели: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Курански ајет, кој се повторува не само на едно место, на повеќе места во Куран се спомнува тоа. И кога ќе им дојде нивниот еџел. Што е еџел? Краен рок. Еџел, краен рок. Кога ќе му дојде крајниот рок на човекот, فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. И никој не може да го одложи, да го потисне, да го одолговлечи, ولا يستقدمون, ниту некој може да го забрза и да го донесе понапред. Пораката е јасна, дека животот е во Аллахови раце и дека смртта е неизбежен част. И тоа е чаша која секој мора да пие таа чаша. Таа е мост кој мора да помине секој.